Štipskoto društvo na likovni umetnici odbeležuva polovina vek postojenje. Големиот јубилеј на длуши и утрешниот празник денотно ослободувањето на градот беа причина за голема изложба во уметничката галерија Безистен. Ова изложба се застапени на 30 учесници, односно на 30 членови на Друштвото на ликовни уметници во Штип, кои што во моментот и членуваат, но имаме дела и од веќе за жал починатите кои што ете со нивните дела да се потврдува нивното постоење во уметничката сцена во Штип. На оваа изложба се застапени скоро сите техники од масло на платно, цртежи, скулптурите исто така застапено во мермер, во бронза, во дрво, комплетно се сите техники застапени. Друштвото на уметници на Штип е едно од најстарите културно-уметнички здруженија на граѓани во државата. Во текот на сите овие 50 години има дадено голем придонес во развојот, афирмацијата, ширење, едукацијата на ликовната култура во нашиот град. Може би таквата активност е и резултат што во нашиот град се формира ликовна академија. Јубилејната изложба е значајна и за сите ликовни уметници и членови на друштвото. Денеска и на ова 50 годишна јубилејна изложба излагам три дела мои. 50 години не само за мене, туку за целиот град ми се чини значи многу во ова време, невреме, кога културата ми се чини дека е насушен лев. Инаку, Друштвото на ликовни уметници е формирано во 1967 година. За прв председател избран Драган Биков, а во него тогаш членувале 11 ликовни уметници од нашиот град. Главната цел на друштвото е да ги афирмира локалните сликари, но и да го афирмира сликарството во градот. Пет децении наназад ликовните изложби на Длуш се неразделен дел од прославата на денот на ослободувањето на Штип.